Боите на 90-тите. Радио Слободна Македонија. Боите на 90-тите. Радио Слободна Македонија. Точно е, 9 часот. Радио Слободна Македонија. Вести. Специјалниот пратеник на Германија за Македонија Јоханес Хајндел денеска, како што најави германската амбасада, треба да ја информира јавноста за дводневните средби со подписниците на договорот од Пржино. Хајндел вчера попладне имаше средби со председателот Ѓорѓе Иванов, со премиерот Емил Димитриев, со лидерот на ВМРО ДПМН Никола Груевски, со лидерот на СДСМ Зоран Заев, а според најавите тој требаше да разговара и со специјалната обвинителка Катица Јанева и со лидерите на ДУИ, Али Ахмети и на ДПА Мендух Тапши. Избори се прифатливи во секој термин, но ВМРО ДПМН нема да дозволи државата и граѓаните повторно да бидат заложници на ново лицитирање со термини како што тоа беше случај со 24 април и со 5 јуни, истакна Никола Поповски, член на извршниот комитет на ВМРО ДПМН. Во врска со условите на СДСМ за излез од кризата што ги соопшти Зоран Заев, Поповски порача дека за ВМРО ДПМН е прифатливо СДСМ повторно да биде дел од владата, но дека овој пат ќе мора да покажат дека се сериозни во врска со одржувањето на изборите. Во таа насока Поповски истакна дека меѓу гаранциите кои ќе треба да ги понуди СДСМ е потврда дека избирачкиот список е прочистен и дека во периодот кој следи ќе работат на подигање на довербата во избирачкиот список, кој, како што нагласи, не беше спорен за ВМРО ДПМН.
дури откако ќе биде исполнет овој основен услов и СДСМ ќе констатира дека се исполнети условите за одржување на фер, слободни демократски избори, подготвени сме да разговараме околу нивната желба да бидат дел од владата, истакна Поповски. Решение на длабоката криза во која се наоѓа Македонија е можно само преку гласачите кои ќе го имаат последниот збор за иднината, смета Курт Вокер, извршен директор на институтот Меккейн и поранешен амбасадор на САД во НАТО. Вокер вели дека излезот преку избори и дека е важно да има влада која ќе има обновена доверба од граѓаните. Според него сега е важно да се создаде процес за кредибилни избори, да се прочисти избирачкиот список и да се создадат севкупни услови за избори кои ќе се одржат на слободен и транспарентен начин. Партиите и лидерите кои ќе победат на тие избори ќе бидат оние кои ќе извадат земјата од политичката криза, изјави Вокер. Македонија досега има усвоено над 27.000 стандарди, стандардизацијски документи со чија примена македонските компании, особено оние кои се посветени на меѓународната трговија, стануваат поконкурентни како на домашните, така и на меѓународните пазари. Ова го истакна вице-премиерот за економски прашања Владимир Пешевски на отварањето на 12-тото годишно собрание на Европското тело за стандардизација и Европското тело за електротехничка стандардизација, чиј домаќин од вчера е Македонија. На овогодинешното собрание, што ќе трае и денеска и утре, присуствуваат над 250 представници од 70 држави. Во исто време се одржува и сајм за индустрија и образование, на кој представниците од странство ќе имаат можност да се запознаат со стандардите кои ги применуваат македонските компании и високообразовни институции. Собранието на Република Македонија доцна синоќ го отфрли предлогот за интерпелација за претседателката на Собраниската комисија за образование и наука Олга Најденовска. За предлогот за интерпелација подлесен од опозицијата гласа 28 пратеници, а против 52 пратеника. Со интерпелацијата се бараше разрешување на Најденовска затоа што, како што оценија пратениците од опозицијата, го прекршила уставот и деловникот на собранието во тек на комисиската расправа за предлог законот за основање Универзитет за национална одбрана, безбедност и мир Дамјан Груев во Скопје. Вести од светот. Турскиот председател Реджеп Тајип Ердоган подпиша закон за одземање на пратенички имунитет за оние кои се соочуваат со судско гонење, соопшти неговиот кабинет. Таа уставна промена веројатно ќе доведе до одстранување на некои пратеници од прокурдската опозиција од турскиот парламент. Ердоган ја обвини прокурдската формација Народна демократска партија дека е политичко крило на вооружените борци кои водат бунтовнички действија во југоисточна Турција и истакна дека ќе бидат ставени под судска одговорност. Според неговиот кабинет, законот ќе стапи во сила во најскоро време. Радио Слободна Македонија. Главен одговорен уредник и водител на вестите Дејан Андоновиќ, техничка реализација Дина Вучков. Продукција Радио Слободна Македонија, вести, среда, 8 јуни 2016 година. Вести од спортот. Предпоследен ден за подготовки на македонската ракометна репрезентација. Избраниците на Лино Червар во спортско-рекреативниот центар Кале ги финализираат подготовките за бараш двомечот со Чешка, кој одлучува за тоа која селекција ќе се пласира на светското првенство во 2017 година. Првиот натпревар Македонија го игра во сабота во Злин, а реваншот во Скопје се игра 4 дена подоцна. Селекторот на сениорската ракометна репрезентација Лино Червар повторно го скрати списокот на играчи пред патувањето во Чешка во втората секција за првиот бараш меч за пласма на светското првенство во Франција. Овој пат отпаднаа уште тројца ракометари: Филип Кузмановски, голманот Мартин Томовски и бекот Дарко Димитриевски. Металург аплицираше за учество во ракометната лига на шампиони следната сезона. Согласно правилата, Металург испратил писмо со намера до Ракометната федерација на Македонија, пошто куќата на ракометот официјално побарала и второ место за македонски клуб во лигата на шампионите за сезоната 2016-2017. Спортските вести ги подготвив Росина Аризанковска. 8 јуни 2016 година. Продукција Радио Слободна Македонија. Временска прогноза. Спонзорирано од Центрум.
Сончево време со мала до умерена облачност и со слаб до умерен ветер претежно од источен правец се не очекува во текот на денешниот ден. Во попладневните часови ќе има локална појава на пороен дожд со ретки грмежи во јужните делови од нашата земја. Температурата денеска до 28 степен Целзиусов, а УВ индексот ќе изнесува 7. И во Скопје сончево со мала до умерена облачност и со слаб ветер од променлив правец со дневна температура до 26 степен Целзиусов. Во четврток и петок времето ќе биде нестабилно со пороен дожд, а за време на викендот претежно стабилно и потопло со максимални дневни температури кои што ќе достигнат и до 30 степен Целзиусов. Спонзорирано од Центрум. Центрум. Се од витамин А до железо. Нека животот ви биде авантура. Бидете безгрижни, почувствувајте енергијата. Уживајте во моментите на среќа. Центрум ги содржи најважните витамини и минерали кои го чуваат вашето здравје. А вие уживајте во животот. Центрум, здравје, енергија, имунитет. Радиско телепортирање во пролет. Мирисни ги липите кои цветаат. Нека те разбуди ново пролетно утро. Сети се на детскиот џавор во мало. Конечно, нова пролет. На радио Слободна Македонија. Секоја среда во 9 часот со доктор Крста Малјановски разговараме за хармонијата во семејството и брачната заедница во емисијата Живот на радио Слободна Македонија. Добре дојдовте на радио Слободна Македонија, како и секоја среда, така и денеска во емисијата Живот. Добре дојдовте докторе Крста Малјановски, советник на председателот на владата за труд и социјална политика. Добар ден. Добар ден. Добре дојдовте во Живот и започнуваме веднаш со темата одговорно родителство. Што е одговорно родителство? Имаш една иницијатива, знам, за одговорно родителство по развод. Да. Но ајде да започнеме. Соред. Па некоја кратка дефиниција која би опфатила терминот, поимот одговорно родителство е однос, односно правилен однос кон психофизичкиот развој на породот, односно децата. За иницијативата за која доста се зборуваше во случај на бракоразводна парница, односно доверување на деца, да, ја знаеме, запознати сме, ги примивме дури и иницијаторите на оваа иницијатива. Малку избегнуваме темата, меѓутоа би сакал да одговорам на ова прашање. Во која иницијатива беше содржана една категорија на поделено родителство. Значи, во случај на развод, децата мора да бидат доверени на едниот од родителите. Иницијаторите на оваа идеја беше да децата бидат подеднакво престојуваат кај едниот и кај другиот. Огромна е веројатноста дека оваа иницијатива потекнува од некој уредување, законски уредување во Соединетите Американски држави, каде што во некои држави беше дозволен овој начин на регулирање на видувањата со родителот кај кого не се доверени децата. На кој начин е таму регулирано, и автоматски тогаш би дошла и до причините зошто оваа иницијатива беше отфрлена од наша страна. Значи, родителите во некои од американските држави закупуваат стан во кој престојува детето, а родителите се менуваат. Значи, 15 дена таткото престојува со детето, 15 дена мајката престојува со детето. Значи, детето не ја менува средината и навиките, градинката, евентуално школото, другарчињата, пошироката социјална околина. Една од суштинските работи што кај нас е скоро и неприменлива, тоа би значило, замислете, до 15 дена да детето престојува, Скопје е тоа, во Ѓорче Петров, кај мајката, 15 дена на аеродром кај таткото. Тоа комплетно се прави една рошомињада во однесувањето на детето. Кај кого припаѓа, моментот на престојот, како би се организирало
одењето во градинка. Тоа не може да биде 15 дена во една градинка, 15 дена во друга градинка и други, многу други консеквенции кои би произлегле од самото тоа селење на децата. Така да, сметам дека малку баш терминот одговорно родителство го ови иницијатори го ставиле на страна. Зошто велам? Заради тоа што за одговорно родителство центарот на случувањата се детето или децата, не родителите. Целата енергија на родителите би требало да биде насочена кон нивниот пород, односно кон децата. Ова одговорно родителство нарочито се однесува во однос на мајка. Зошто? Заради тоа што почетоците на одговорното родителство почнуваат уште со зачетокот, односно почнуваат со бременост. За да се има, и тоа го кажуваат најсовремените медицински трендови, здраво, нормално дете, бебе, треба да бременоста протекне во еден најдобар ред, без психофизички трауми, психолошки трауми, така и физички. И исто така и консумирање, што најчесто доведува до пореметување, односно до некои дисфункционални однесувања кај децата, а тоа се алкохолот и наркотичките средства. Значи, тргнувајќи од здравствената состојба на мајката, директно се одразува на здравствената состојба на нејзиниот пород, што значи еден одговорен однос кон она што еден ден ќе дојде во Да, веќе споменавте, но има ли некои конкретни параметри? Која е улогата на мајката во сето? Огромна, навистина огромна, доминантна улога, доминантна во смисла на здравиот, нормален психофизички развој на нејзиниот пород. Тука неспорно е. Не би сакал јас етиолошки да зборувам заради тоа што дури во елементарните видови на животинскиот свет позната е улогата на мајката. Само како илустрација. Замислете, оние пилиња што се, или оние ластовички, или оние видови на птици, како го собиваат своето гнездо или како ги хранат своите потомци, а камо и кај децата. Детето првите година-две е директно зависно од мајката. Мајката го дои, мајката го храни и најголемиот дел од времето проведува мајка. Мајчинството е многу чудна, исконска, вродена работа на жената. Ние мажите можеме многу да разговараме околу тоа. Меѓутоа тоа е природа. Тоа е единствено жената може да роди. И тука е разликата во одговорното родителство од една страна мажот, од друга страна жената. Ова прека би сакал да спомнам дека одговорното родителство се однесува како на децата створени во бракот, брачните заедници, во помбрачните заедници, меѓутоа и кај луѓе кои се сами. Во последно време се појавуваат доста случаи каде што млади девојки, не заснувајќи брак, остануваат во времена состојба и се раѓаат своје дете. Значи, имајќи го целиот товар на одговорното родителство, значи на еден човек односно на мајка. Општо е познато дека помбрачната заедница е изедначена со брачната заедница и една од основните функции на овие заедници е создавање на нов живот, создавање на пород, создавање на наследство. Ова од почетоците, ако зборуваме значи бременоста, првата година на развојот на детето, тогаш полека почнува да се вклучува и другиот родител, односно мажот, односно таткото на детето. Со своето активно учество во очувањето, гледањето и негувањето на нивниот пород. И тука почнуваат сите зачетоци на едно систематски добро одговорно родителство. Многу е тешко. Наизглед изгледа дека е лесно. Лесно се создаваат деца. Меѓутоа многу е тешко да се чуваат и воспитуваат. Да се воспитуваат, да израстат во прво нормални, психофизички здрави личности, а второ социјално прифатливи и социјално со добро однесување. Наистина е тешко.
Тогаш, која е улогата и на таткото? Огромна. Знаете, многу се случуваат да вашите партнери и не се свесни за оно што ги очекува во бракот. Не се свесни за нивните улоги што треба да ги играат. Нивните природни својства што треба да ги имаат. Таткото во конкретниот случај треба да биде авторитет, треба да биде главата на семејството. Дури и Библијата тоа го кажа. Со своето однесување треба да дава пример, позитивен пример на формирањето и действувањето на релациите во самото семејство. Родители, односно татко со агресивно однесување, татко со проблематично во смисла на консумирање алкохол, семејно наследство, каде што најчесто агресорот, односно сторителот е таткото, е лош пример во однос на формирањето на здрава и нормална личност кај децата. Од друга страна, мајката е таа што го проведува по големиот дел од времето на таткото. Исто така, не ми сакам да избегнам одговорот однос на функцијата на таткото е неговата идентификација, односно идентификацијата на децата, посебно на машките деца со таткото. Тој треба да биде достоинствен, авторитативен, да ги исполнува ветувањата кои децата многу добро ги памтат. И на крај да биде толку моќен да зборот негов значи разбирање, а не раката или пратката. Добро. Ќе направиме една куса пауза, ќе продолжиме со емисијата Живот на Радио Слободна Македонија. Реклами. Една од водечките градежни компании во Македонија и пошироко. Повеќе од 20 години традиција и искуство. Супер бренд за 2013-2014. Ние го обновуваме минатото. Ние ја градиме иднината. Градежна компанија Трансмет. Луѓето не прашаа за страста која се чувствува кога се вози новиот Рено Меган. Токму затоа направивме експерименти користејќи најнова технологија. Научниците ги анализираа податоците и заклучокот до кој дојдоа беше: ако сакате да ја почувствувате страста, возете го новиот Рено Меган. Откријте го и закажете тест возење на Renault.mk или на 02 2727 200. Automotive Group. Чекорете удобно и елегантно со новата колекција на Пеко. Единствено во салоните на Пеко, голем избор на обувки од брендовите Bugatti, Ara и Gabor. Пеко, бренд за сите генерации. Само за проектот Купи куќа за млади, Хот и Хот ги намали цените на неверојатни 280 евра за метар квадратен, на принципот клучна рака. Дојдете во Хот и Хот за заеднички да го проектираме вашиот дом. Помагаме при аплицирањето во банка. Хот и Хот за проектот Купи куќа за млади нуди градежни парцели за изградба на куќи. Млади, купете куќа. Купете во Хот и Хот. Со професионализам, квалитет на услугите и испорака низ целата земја, се трудиме да допреме до секој клиент. Со нашите брендови Осрам, Шнајдер, Вито, Груман, Комел и други се стремиме да ги донесеме светските технички достигнувања, квалитетот и безбедноста во вашите домови и работни места. Елинг, 25 години со вас. Во Охрид да дојдеш со такси Мерцедес, да не се возиш, џаба си дошол. Такси Мерцедес 13666. Мој град, моје такси Мерцедес. Радио Слободна Македонија. Секоја среда во 9 часот со доктор Крста Малјановски разговараме за хармонијата во семејството и брачната заедница во емисијата Живот на Радио Слободна Македонија.
Продолжуваме со емисијата Живот на Радио Слободна Македонија со доктор Крсте Маљановски. Доктора, дали има разлика во воспитувањето на машки и на женски деца? Во принцип не би требало да има, меѓутоа имајќи структурата на личноста, физичката предиспонираност и можностите и од едната и од другата страна во секој случај е посебно. Посебно медицинските одбележја што ги имаат девојчињата, односно малолетничките, како да кажам. Јас во оваа прилика би сакал да ја напоменам грижата за одговорно родителство во однос на државата. Наистина е како што родителите се грижат за своите деца, така и државата се обидува да помогне со сите своји механизми во однос на децата. Пред малку зборувавме за активното учество на мажот во нормалното чување, воспитување, одгледување и нормалните релации што се создаваат во семејството, што се многу интересни, многу чуди, меѓутоа и многу комплицирани. Државата си има свој удел. Нашата држава особено внимание го акцептира на традиционално семејство кое и сака да го издигне на највисок можен степен, помагајќи го со своите инструменти и механизми. Почнувајќи од една добра распоредена служба, педијатрска служба, консултативна служба, каде што сите родители, млади родители, би можеле да се консултираат и да се во интерес за нивниот пород. Натака одиме во градинките. Последните неколку години од застапеност на децата во градинките, од вкупната застапеност од 21%, дојдовме до една значителна бројка зголемување, перманентско зголемување на 28%, при што бројката изгледа мала, меѓутоа имајте во предвид дека тоа е огромен број на градинки кои се формираат на територија на државата и можноста за отварање на приватни градинки. Секојдневно стигнуваат барања за отварање на приватни градинки. Се со цел да децата бидат згрижени. Државните градинки со својата функција која во моментот ја имаат, со цената која е на вистина, можеме да речеме социјална категорија, од 1540 денари ми се чини дека е за престој за едно дете, тоа е на вистина ниска. Меѓутоа и они си обавуваат својата функција. Меѓутоа се осети потреба да биде опфатен поголем број на деца за нивен правилен психофизички развој, имајќи го програмите во градинките. Голем дел од градинките во Република Македонија имаат и дополнителни активности, се со цел да биде подигнато нивото на образование и воспитание на деца. Така да има музички активности, така да има учење на странски јазици, се во однос на состојбите кои што ги има локалната заедница. Го кажува ова како една помош што се однесува на одговорното родителство. Вие можете да бидете колку сакате одговорен родител, ако не можете, ако двајцата работат, ако не можете да го сместите со вашето дете во градинки или во друг облик на заштита. Така да државата наистина тогаш ускокнува со своите инструменти, се со помош, со основна цел да издигне нормална и здрава популација. Ајде сега би сакала и од другата страна, дали прво физичкото казнување е исправна постапка и дали треба да биде сведок на семејно насилство? Никако, апсолутно. Физичкото казнување е немоќ во воспитувањето. Тоа е несвојствено на било кој родител, би требало да биде на било кој родител, да физички го казнува своето дете. Никаква рамноправност нема, однос на сили, однос на интелектуални можности. Навистина тоа е неверојатно нешто. Физичкото казнување не би требало во ни еден облик да се упразнува. Се знае дека единствено метод на воспитување е зборот. И една нормална обученост за родителство. Надминувањето на проблемите, затоа што се јавуваат проблеми, дефинитивно секој семејство има проблеми,
апсолутно не треба да биде физичкото малтретирање. Особено не би требало да децата присуствуваат при евентуално семено насилство, односно семено насилство каде што нивните родители употребувајќи сила или психолошки методи или други методи, економска зависност, се сведоци на ова. Последиците се неверојатно големи. Тие последици многу често се гледаат во самите градинки, во самите училишта, во самите основни училишта, па и во средните училишта. Децата се повлекуваат. Децата ја гледаат таа состојба, а просто не веруваат дека пред нивните очи се случува. Мислите да гледате вашата мајка како таткови ја раскревалово од тепање, од најразлично малтретирање. Какви се последици оставаат травми за цел живот. Остануваат травми за цел. Што е најтрагично, децата кои се сведоци на семејното наследство го пренесуваат, како го наследуваат и во нивните семејства. Моделот на однесување. Дека тоа е нормално. Да, нормално е да мажот ја подчукне жената, да мажот подвикне, да мажот ја казни и така. Казнувањата најчесто, јас сега би сакал ова да го кажам со еден пример од еден разговор, една трибина што ја имавме. Една од слушателите праша па, добро, како би се справиле вие кога вашите деца би гледале во доцните часови филмови со проблематична содржина од насилие, секс и таква работа? Мојот одговор беше следен. На секој телевизор има едно црвено копче, каде што би требало само тоа да се притисне. Значи, родителите треба да бидат авторитивни, да се слуша нивниот збор. Во некои одности нема демократија. Заради здравието и нормалниот психофизички развој на децата, некои работи би требало да бидат забранувани. И таа забрана сигурно не треба да биде со рака, со каиш или со прачка. Таа забрана би требало со делување и збор. Најчесто така се решаваат проблемите. Доктора, треба ли да учествуваат децата во разводот на нивните родители? Апсолутно не. Постапката Апсолутно не. Се случуваат и разводи, за жал ги има и кај нас. Меѓутоа, свесните родители тоа го прават негде на страна, каде што не ги слушаат проблемите што ги имаат родителите. Проблемите се најразлични. Од економски па до најинтимни проблеми. Децата сведоци на овакви настани што се случуваат во нивните семејства, кај нив остануваат трауми, кои што рековте доживотни трауми. Децата на крајот на криштата не би требало да бидат сведоци ни да знаат за материјалната состојба на родителите. Затоа што како бумеранг се враќа. Аха, татко ми е богат, не сека да ми купи телефон, ама не телефон, мобилен телефон од оној поевтинет, него од оној најскапите, iPhone, заради тоа што другарчињата ги имаат тој телефон, а јас го немам. А имаат пари. Знаете, тоа се најчесто изреките за кои треба многу да се работи со деца. Таа работа е перманентна, не зборам само за мажот како член на семејството, него двајцата родители. Родителите треба да се надополнуваат во однесувањето и воспитувањето на децата, а никако да нивните ставови се разликуваат. Едниот родител што ќе каже некаква забрана, во секој случај би требало и другиот родител да ја поштува, заради тоа што тогаш и паѓа авторитетот на тој родител што ја покажал таа забрана. Ви благодарам за денешното гостување во Радио Слободна Македонија и на среда на нова тема во емисија Живот. Да, денеска е 8 јуни 2016 година. Ова е Трговско радиодифузно друштво Радио Слободна Македонија. Уредник и водител Ана Тодевска, техничка реализација Дина Вучков, продукција Радио Слободна Македонија. Секоја среда во 9 часот со доктор Крста Малјановски разговараме за хармонијата во семејството и брачната заедница во емисијата Живот на Радио Слободна Македонија. I wanna know if you like me, girl. Give me sugar and honey, no. We don't need any money. We love each other 'cause love is for free. Your love is for free. Yeah, love is for free. Your love is for free.
free. You're just a child, you're so divine. I would do anything to make you mine. Why them a tease you? They have to try. I see you shining, that make me blind. Money it's evil, it's miserable. But if you're with me, love be the devil. We have a shelter, living like rebels. Just me and you, girl, loving forever. So what if you're hot and I'm not? You see that I'm a funny guy, won't make you cry. So be mine, so be mine. So what if you're hot and I'm not? You see that I'm a funny guy, won't make you cry. So be mine, so be mine. Yeah, I wanna know if you like me, girl. Give me sugar and honey, no. We don't need any money. We love each other 'cause love is for free. You're a beautiful woman sitting in the sun. You're like the rain in a summer day. You're the girl of my dreams. I don't know what it means, but I know you'll be Утрински. What if you're hot and I'm not? You see that I'm a funny guy, won't make you cry.